Веќе 19 години по ред традиционално се одржува саемот на книгата пред библиотеката „Благој Јанков Мучето“ во Струмица, кој оваа година е влезен и во програмата за Град на културата. Три дена струмичани ќе имаат можност да си купат и непречено да уживаат во изданијата на 10 реномирани издавачи. Значи, минатата година моравме вака да не го држиме традиционалниот саем, кој е редовно, веќе 19 години се одржува во нашиот град. Оваа година не скокаме, како Град на култура влеговме во програма со саем на книги. Денеска се пред нас 10 издавачи, реномирани издавачи, покрај три, Арс Ламина, Култура, Полица и така натаму, Сакам книги. Луѓето во Струмица навистина знаат што значи добра книга, читаат и се надевам дека ќе го посетат саемот, ќе ја посетат штандовите на саемот на издавачите и дека нешто ќе си купат. Библиотеката сака постојано да го збогатува фондот заради нашите читатели. Ние постоиме за нив, а они се нашата верна публика. Меѓутоа, и овие саеми се во прилог за да си подарат книга на некого, за да си купат за себе, така да го организираме во интерес на граѓаните на општина Струмица. Повелете, струмичани, посетете го саемот и купете си книга. Верните читатели ќе можат да дојдат да ги посетат штандовите на саемот и да си ја купат омилената книга од денес до 6 јуни од 10 до 19 часот.